Десно е грчкиот министер за надворешни работи Герепатритис, кој што имаше средба пред два дена со американскиот министер за надворешни работи или шеф на Стејт Департментот Марко Рубио. Кој што нели Богдан овдека ни објаснуваше дека бил многу близок со тие луѓето што ги знаел Мицкоски, па сега ќе видите Марко Рубио, ова, она екипа. Тоа кажува за важноста на грчката држава за администрацијата на Трамп. Доналд Трамп го поддржа, го осмисли, го спонзорираше и го туркаше Преспанскиот договор. Американската амбасадорка Кейт Барнс беше испратена од Доналд Трамп. Трамп секогаш ќе биде на страна на Грците. Види ова лево. Ова лево е претседателката на Косово, Виоса Османи. Ова е снимено на сенаторскиот бал на една свечена забава. Мислам дека е Маралаго. Маралаго е домот на Доналд Трамп. И си прави муабет со Илон Маск, Иларион Дамаскин. Виоса Османи, претседателката на Косово. И ја кога лани зборев дека Косово ќе не помине и економски, и политички, и геостратешки, девет месеци покасно гледаме дека стварно не помина. Косово е поважна држава за Америка и за Трамп од Македонија. Зашто? Затоа што ние имаме чобани на власт.